Контактите со Русија, пренесувањето на имотот, кавгите со дел од медиумските куки, постојаната комуникација преку Твитер, па се до обвинувањата за злоставување на жени, новиот председател на САД Доналд Трамп влегува во Белата куќа со цела плејада скандали. Во текот на целата кампања, а и по победата на изборите, Трамп е постојано бомбардиран со секакви обвинувања во медиумите, на кои постојано одговара неконвенционално, а честопати и нејасно. Затоа и не беше некое изненадување кога прво одби да одговори, а потоа и се скара со новинарот на CNN Джим Акоста за време на неговата прва пресконференција. Since you're attacking us, can you give us a question? Go ahead. No, Mr. President-elect. Go ahead. President-elect, Go ahead. Since you are attacking No, our news not you. organization, Not you. Can you give us a chance? Your organization is you are attacking terrible. our news organization. Your organization Can you give is us a terrible. chance Let's to go. ask a question, sir? Go ahead. Sir, Quiet. can you state, Quiet. Mr. President-elect. Go ahead. Can you state She's asking a categorically- question. Don't be Mr. rude. President-elect, can you give us a question? Don't be You're rude. attacking us. Can you give us a question? Don't be rude. Can you No, I'm give not us a going to give you a question? question. I'm not going to give you a Can you question. can you state You are categorically- fake news. Шон Спейсер, прес-секретарот на Трамп, дури и му се закани на Акоста дека доколку не го промени својот однос, ќе му биде ускратен пристапот до пресконференциите на председателот. Трамп подоцна повторно преку Твитер ја критикуваше NBC поради историјата за неговата ќерка Иванка, а BuzzFeed го нарече куп ѓубре за извештајот на порталот за наводното руско досие на милиардерот составено од поранешен агент на Ми-6. Тоа се само дел од неговите најекспонирани испади, но тоа што најмногу ги загрижува светските политички аналитичари е конфликтот на интереси на председателот. Доналд Трамп е успешен бизнисмен, а неговата Трамп организација има бизнис интереси во преку 20 земји во светот, што веднаш ја става под знак прашалник неговата надворешна политика. I could actually run my business and run government at the same time. I don't like the way that looks, but I would be able to do that if I wanted to. I'd be the only one that would be able to do that. You can't do that in any other capacity. But as a president, I could run the Trump organization, great company, and I could run the company, the country. I do a very good job. До сега сите председатели своите имоти ги ставаа во еден вид на специјални фондови за да го избегнат конфликтот на интереси. Решението на проблемот за Трамп е префрлање на имотот на неговите синови, но тие исто така беа дел од транзицијскиот тим и учествуваа во повеќе средби со странски лидери покрај нивниот татко. What I think Mr. Trump has to understand is that this is more than being about him. And it's about the United States and national security. По 2001 година националната безбедност во САД е тема број 1 и за неа не се прават отстапки, па од тука обвинувањата дека е руски пион се без преседани до сега најсериозни од сите скандали со кои беше принуден да се соочи. Се почна со хакирањето на серверот на Демократската партија и украдените мејлови кои се појавија на Wikileaks. FBI и CIA се убедени дека Русија стои зад нападот, но досега не понудија конкретни докази. Тука се и лавината така наречени лажни вести кои ги преплавија социјалните мрежи и заедно со мејловите на Wikileaks му помогнаа во последните денови од кампањата да ја стопи предноста на Хилари Клинтон. Началась истерика по поводу того, что это в интересах России. Да ничего там нету в интересах России. Но истерика вызвано только тем, чтобы отвлечь внимание американского народа от сути того, что выложили хакеры. А суть – это манипуляция общественным мнением. Тука се и обвинувањата дека Кремљ има досие со компрометирачки информации за Трамп кои ќе ги искористи за подкопување на американските позиции и манипулација со американскиот председател. Но Трамп ги издржа сите напади и ги надмина сите препреки и денеска влегува во Белата куќа. Од денеска па до 20 јануари 2021 година цела американска јавност ќе му се обраќа со господин председател.